Добар ден, ја слушате програмата Во фокус со Силвана Павловска. Денес, како дел од нашето поетско катче, одбравме една песна, една поема од Билјана Ѓоревска од Република Македонија. Насловот е „Зарем заборави“. Зарем заборави колку тивки и нежни зборови ти шепнав на твоето уво? Зарем заборави кога те замолив да ја претвориш темнината во светлина, болката во лек, солзите во смеа, а каменот во љубовна прашина? Зарем заборави кога ти реков: „Не ја поливај тагата, се што се полива расне. Не плачи и не жали за времето поминато во очај“? Зарем заборави твоите крвави солзи од минатото оставија вечна тага, вечна трага во твоето срце? Зарем заборави кога ти реков: „Те држам како капка вода на мојата дланка, која во лето ја чував да не испари, во зима да не замрзне, кога трчав по твоите стапалки да не паднеш. Но еден ден се уморив и само простум те ставив во моето срце. Таму те чувам и нежно те милувам.“ Зарем заборави кога ти реков: „Не барај убавина која ќе те заведе, туку барај душа која вечно ќе те љуби“? Зарем заборави кога ти реков: „Те сакам колку солза од гулаб“? Ти ми се налути, не ме разбра. Гулабот, гулабче мое, пушта солза само кога умира. Зарем заборави кога ти реков: „Да сакаш некој, а да не си покрај него, е исто како да си казнет, а да не си виновен“? Зарем заборави дека Господ не ни ветил насмевка без солзи, пат без трње, љубов без тага? Зарем заборави дека желбите не би постоеле ако не постои пат за да се остварат? Зарем заборави кога ти реков: „Ти си мојот дијамант, во нелуѓе фрлена. Јас само те извадив и исчистив, а ти самата просто светна“? Зарем заборави кога ти реков дека љубовта не бара двајца да гледаат еден во друг, туку да гледаат во ист правец? Зарем заборави? Билјана Ѓоревска. И благодариме. И од мене, Силвана Павловска, програмата Во фокус. Се слушаме следниот пат. Ви благодарам.